Република Унгарија е заинтересирана за продолжување на контактите и унапредување на соработката со локалните заедници во Македонија, посебно со општините со кои веќе има воспоставено поцврсти релации. Меѓу нив е и општина Кочани, со која имаме одлично искуство и очекуваме позитивни ефекти. Ова, меѓу другото, го истакна унгарскиот амбасадор Ласло Дукс, кој беше во работна посета на нашата локална самоуправа. На средбата со градоначалникот Илиев се разговарало за проширување на меѓусебните врски, кои досега најмногу беа во областа на културата, како и во поддршката на ромската заедница кај нас. Тенденција е да се воспостават и стопански контакти меѓу бизнис секторот од двете земји. Hát nem először járok Kocsaniban. Не ми прв пат што сум во општина Кочани, пошто општина Кочани е многу битна општина за Унгарија. Имаме една изванредна соработка измеѓу општина Кочани и град Сигет-Сент-Миклош во Унгарија. И мината година имаме спроведуване една стипендија за ромите со поддршка на владата на Унгарија. И многу голема благодарност, господин градоначалник, за изванредна средба и се договоривме дека ова наша изванредна сарадња ќе наставиме и во иднина. Имали смо и разговор о можности на економска сарадња со општина и регион. Господин градоначалник има нас запознато со можностите и предизвици во економски аспект на регион и се согласуваме дека ќе правиме големи напори, дека анимираме унгарски компании, бизнисмени да погледаат можности за инвестирање во регион, во општина Кочани и наравно да спајаме адекватни бизнисмени да и зголемуваме и родна размена. Градоначалникот Илиев рече оти очекува средбата со амбасадорот Дукс да даде конкретни резултати, односно да се воспостават подобри врски на стопански план. Добивме навистина интересни сугестии и предлози како би можеле да ги искористиме предностите кои што ги нуди Република Унгарија, бидејќи таа е членка на европското семејство и тука ја гледам нашата голема шанса да ги искористиме нивните искуства, знаење и заедно преку нивните искуства да правиме проекти кои навистина ќе бидат прифатливи, добри и ќе бидат реализирани во нашиот регион. Разговаравме и за можната економска, односно стопанска соработка. Во тој дел секако дека постојат потенцијали на двете страни. Се договоривме да двете страни размислат и во разговорот со локалните чинители на економијата се направат истражување во кој дел имат интерес и во наредниот период да се направат средби во Кочани, како и посети на одредени региони во Унгарија, се со цел да и тој дел на соработката ја подигнеме на едно повисоко ниво и да ги искористиме сите потенцијали кои стојат на располагање на двете страни. Општина Кочани е првата македонска општина која реализирала посилни контакти со некоја унгарска локална заедница, откако кон крајот на 90-тите беа воспоставени првите врски на културен план, а во 2004 година дојде и до збратимување.